Денеска сум во посета на Здружението на глуви и наглуви лица Струмица, како дел од мојата најавена агенда за средба со здружение на граѓани кои што функционираат на територијата на општина Струмица. Мојата посета е по повод претстојниот 28 септември, Ден на лицата со оштетен слух. За таа цел остваривме средба со членовите на оваа здружение, да ги слушнеме нивните секојдневни потреби и проблеми со кои се соочуваат, да иницираме одредени работи, се со цел нивно нормално функционирање и на крајот на краиштата подигање на свеста кај обичните граѓани дека лицата со оштетен слух и говор се дел од нас и дека тие се исто така дел од ова општество на кое што припаѓаме сите ние. За таа цел, заедно со раководителите на институциите во општина Струмица, кои што се под ингеренции на Владата на Република Македонија, на 28 септември ќе организираме еден кратка обука на по еден вработен од секоја институција за основите на знаковниот јазик, со цел овие луѓе кои што се членови на оваа здружение при посета на истите институции да немаат потреба од помош од трето лице, туку да има еден вработен во организацијата кој што ќе има основни познавања од нивниот јазик и на тој начин самите да можат да си извршуваат одредени потреби кои што им се потребни за нивниот секојдневен живот. Затоа им благодарам на претседателката на Здружението на глуви и наглуви и на сите членови на топлиот прием од нивна страна и се надевам дека оваа соработка ќе продолжи и во иднина. Ви благодарам уште еднаш. Исто на вас. Благодарам.